Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Кадрите на Христијан Мицковски во преодната влада, освен опструкции и ширење невистини во јавноста, покажаа големо непознавање и секако големо непочитување на граѓаните. Техничката министерка од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Рашела Мизрахи, очигледно самата се фати во сопствените лаги. По објавените информации во медиумите за нејзин профил на глобалната мрежа за онлайн работа Upwork, Мизрахи негираше, односно тврдеше дека наводно станува збор за лажен профил, односно дека нејзините лични податоци се злоупотребени. Почитувани граѓани, невозможно е некој во туѓо име да направи и да користи профил на платформата Upwork. При креирањето на профил на оваа мрежа потребни се целосни и сеопфатни податоци, поткрепени со официјални документи, за стекнато образование, сертификати, документи за дополнителни вештини. Станува збор за многу сериозна платформа со софистициран начин на работа, при што се внесуваат лични документи, лични податоци и информации, како банкарски сметки, PayPal профил и слично, кои никој друг не може да ги внесе, освен тој што го создава самиот профил. Конечно, по одреден период, за потврда на автентичноста на профилот доаѓа токму од страната на оваа платформа. Ако било така како што тврди Рашела Мизрахи, зошто тогаш таа години немала пријавено злоупотреба на личните податоци и кражба на идентитет до надлежните институции во државата? Почитувани граѓани, неспорно е некој преку глобална мрежа за услуги да работи и да заработи. Спорен е неискрениот пристап и лажењето на граѓаните. Тоа е непрофесионално, неетички, со еден збор, измамнички. Кадрите на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски не нудат ништо друго, освен неетичко постапување и невистини. Затоа на 12 април граѓаните ќе го казнат таквото однесување и уште еднаш ќе ги поразат погрешните политики на Христијан Мицковски и на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.